Ќе добие ли Истокот во Слога квалитетен и конкурентен фудбалски клуб со највисоки амбиции е прашањето кое си го поставуваат виничани по пројавениот интерес од страна на инвеститор од Турција, кој по Гостивар сака да создаде своја база и во градот на теракотните икони. Меѓу најзагреаните навивачи на актуелниот третолигаш е присутна зголемена доза на возбуда од оптимистичките најави за иднината на клубот, иако трансферот сѐ уште е во почетна фаза и до конкретната реализација треба да се направат многу технички формалности. Во отсуство на официјални информации во јавноста во Виница кружат неофицијални, а според нив турскиот бизнисмен планирал значајни вложувања во стадионот, создавање организиран клуб и екипа која ќе цели кон најквалитетната лига во државата, формирање и подигнување на повисоко ниво на младинските категории кои ќе произведуваат фудбалски таленти. Исто така дознаваме дека Гостивар како град и средина не му одговарале на идниот газда на Слога, па може да се очекува тој да се фокусира на реализација на своите амбиции во виничкиот клуб. Во меѓувреме, општината и управата на клубот треба да ги расчистат имотно-правните работи околу стадионот и клубот и да ја подготват документацијата за завршување на постапката преку која инвеститорот ќе го преземе клубот.